Со започнувањето на жетвата на оризовата култура сама по себе се наметнува опасноста од евентуална нова појава на палење на сламата и пошироко опожарување на полињата. Надлежните фактори очекуваат дека проектот «Добра земјоделска пракса, богат биодиверзитет» ќе ги даде посакуваните ефекти и дека земјоделците нема да ја продолжат старата навика со што би се постигнале повеќе ефекти. Позитивни реакции стигнуваат и од противпожарната служба, од каде очекуваат драстично намалување на палењето на стрмиштата и помалку интервенција од нивна страна. Намалени се интервенциите во поглед на пожарите на отворен простор. Воопшто се намалени сите интервенции. Да се надеваме дека ќе продолжи на овој тренд. Мислам дека проектот што е во тек дава позитивни резултати и не би требало да има палење, да се надеваме. Да, повеќето од земјоделците го сваќаат проектот како добра прилика, да се надеваме дека нема да има палење. Наместо палење, кое казнево со закон, целта е сламата како секундарна суровина да се собира и да се искористи во разни производствени процеси, што ќе донесе нови финансиски ефекти. Покрај тоа, еколошкиот аспект е непроценлив, а не се за занемарување ниту позитивните влијанија врз животинскиот свет, кој инако е на жесток удар на огнената стихија.